Поранешниот македонски шампион и освојувач на Купот Силекс од Кратово ќе се води како победник на Купот на Македонија ако фудбалската сезона не се доигра поради пандемијата со коронавирусот. Парадокс е тоа што кратовци не се пласираа во полуфиналето на најмасовното домашно натпреварување. Неколку европски медиуми објавија дека УЕФА со писмо ги известила националните федерации како ќе се сметаат местата за Европа преку куп натпреварувањата, ако сезоната во одредено првенство не се доигра и според препораката за победник на купот ќе се смета екипата која е веднаш зад екипата што ќе обезбеди директен пласман или пласман во квалификациите за Лига на шампионите. Инаку во полуфиналето на купот во Македонија треба да играат Академија Пандев и Брегалница и Струга Трим Лум Шкендија. Фудбалската федерација на Македонија пред два дена објави дека добиле писмо од Комисијата за заразни болести во кое епидемиолозите засега не може да одредат точен датум за продолжување на сезоната и засега неизвестно е дали таа ќе продолжи. УЕФА побара од федерациите до 25 мај да известат централата во Лион за точниот датум и форматот како ќе се доигра сезоната, а лигите имаат две опции: или да ги доиграат преостанатите кола или да најдат формула по скратен систем да се заврши сезоната.